Почитувани, владата предводена од СДСМ и парламентарното мнозинство продолжуваат со носење на мерки во интерес на граѓаните. За легализација на бесправно изградените објекти да биде праведна и достапна за сите, владата донесе одлука да се продолжи рокот за легализација до крајот на следната година. Тоа значи дека сите граѓани кои претходно не успеале да поднесат барање за легализација, сега тоа свое право да можат да го остварат во дополнителен рок, сметано од 1 јануари до 31 декември 2018 година. Дополнително ќе следуваат и нови 6 месеци, сметано од 1 јануари до 30 јуни 2018 година, за сите граѓани кои со претходните барања не ја обезбедиле неопходната документација, да стекнат право во овој дополнителен рок да поднесат нови барања за легализација со комплетна документација. И понатаму остануваат истите потребни документи за аплицирање, а услов за легализација е објектот да бил изграден до 3 март 2011 година. Со овие измени на Законот за постапување со бесправно изградените објекти, излегуваме во пресрет на илјадници граѓани кои досега, поради различни причини, не можеа навремено и комплетно да аплицираат за легализација на своите објекти. Затоа ги повикуваме останатите пратенички групи да дадат поддршка за измените, бидејќи тие се исклучиво во интерес на граѓаните на Република Македонија. Парламентарното мнозинство и владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија продолжуваат да ги остваруваат дадените ветувања и посветено да работат во интерес на граѓаните. Благодарам.